Реков дека ова ќе го поддржам, не само затоа што Охрид е најубав, има најубаво езеро, тој од Струмица смета дека Струмица е најубава, тој од Велес дека Велес е најубав, туку затоа што имаме потенцијално нарушување на едно од основните универзални човекови права, правото на животна средина, на питка вода и така натаму, а колекторските системи кои што имаат огромни долгови се полуруинирани, може да се случи да тоа човеково право го нарушат и затоа, како одговорна опозиција, како одговорен пратеник, јас тоа ќе ви го поддржам, тоа ви го кажав. Суштината е следна, тоа ми беше вториот дел од дискусијата. Како да направиме на 27 декември 2000 зборувале за ова нашите претходници во собранието. Сега зборуваме ние. Суштината ми е како да направиме соодветни законски решенија, бидејќи кај нас е моќта, да ги направиме тие законски решенија, да следни генерации на пратеници не зборуваат за оваа тема. Сакам да кажам, како финансии државата да побараме да си направат работни групи, да си направат физибилити студии и точно да знаат од каде и зошто доаѓаат да се продуцираат тие долгови кои што еве два пати се сервисираат и да направиме конечно, да речеме, оваа работа помина во собрание, ја штиклираме како завршена и потоа никогаш нема да ја пренесеме на следни генерации на пратеници. Тоа беше мојата дискусија, мислам дека е многу коректна и конструктивна, бидејќи темата е навистина сериозна. Благодарам. Ви благодарам и на вас. За реплика е пријавен пратеникот Диме.